За поздравување насоката на локалната да излезе во пресрет на барањата и потребите на лицата со инвалидитет, но со поставување на специјални рампи со платформа на плажите Љубаниште и Горица 3 не е обезбедено безбедно капење на лицата со инвалидитет, вели претседателот на Општинската организација на Црвен крст Охрид Сашо Точков. По 3000 денари за секое запишано прваче во учебната 2022-2023 година во Општина Охрид, но и поддршка за учениците и студентите од ранливите категории и талентираните. Советниците на ВМРО-ДПМНЕ во Советот на Општина Охрид со маички не се спротивставија на францускиот предлог. Позитивните бројки во туризмот значат дека туристичката индустрија полека закрепнува, велат од Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот. Времето утре сончево и топло со мала до умерена облачност, температура во интервал од 13 до 26 степени. Следевте Една минута вести на Охрид Нјус.